Спомнавме Даниела неколку пати, како го оценуваш незиното работење или неработење? Кога она дојде да располага со 120 милиона евра годишно, што се големи пари за Македонија, во град Скопје, на нејзе и се накачија разноразни Александри, Инфомакс, Драги Книга, некои такви ликови, за да ја убедуваат колку е она убава, колку е паметна, колку е моќна, ќе биде претседателка, ќе биде премиер на влада. Свашта, сите филмови ги кажа, и сега на крај ќе ја напуштаат. Ја исцицаа со парите, извадија најлошо што има она у себе, од карактерна страна зборам, и ќе ја фрлат. И сега кога ќе се згнат да ги гледаат сметките, што, како и зашто се правело, она ќе има големи и правни проблеми. Никој од овие Александри, Инфомакс, Драги Книга и така дале нема да биде тука. Зашто нив не им било намера дека они веруваат во неа, они веруваат дека може да ја исцицаат. И тоа им било исправно уверување, бидејќи гледам по БМВ-њата джип, по БМВ-њата мотор, по така дале, така дале. Но ако Инфомакс својата кариера и гледаност ја пумпал преку палче, тука заврши неговото јавно влијание и тука заврши неговиот етички кодекс.